Община Охрид, Сдруженијето Богојавление и Бизнис заедницата на Охрид ве покануваат на 5 незаборавни дена за празникот Водици. 16 јануари во 19 часот во Центарот за култура концерт на фолклорните друштва Гердан, Илинден, Охриѓанка, Плетенка, Филиграни и Отекс. 17 јануари во 12 часот во Црквата Свети Никола Геракомија предавање на кумството, во 20 часот на градскиот плоштад концерт на Каролина Гочева. 18 јануари во куќата на Уранија во 18 часот доделување на светската награда за хуманизам на Џон Ралстон Сол, во 20 часот во Центарот за култура проекција на документарниот филм за Водици. 19 јануари Свети литургии во Охридските цркви. Во 9 часот на градскиот плоштад настап на градските хорови. Во 10 часот осветување на езерските води и фаќање на Светиот крст. Во 11 часот настап на ансамблот Билјана јуниор. Во 14 часот масовно крштевање на Сараиште. 20 јануари Ден на рибарите. Во 12 часот културно-уметничка програма, изложба на риболовен алат, подготовка на 2,5 тона рибна чорба. Во 14 часот капење на рибарите и скокање по бурињата со вино. За многу години.